Добар ден. Во дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. Македонија и Унгарија ја прошируваат соработката во економијата. Становите од 30 до 45 метри квадратни најбарани од купувачите. Туристичките потенцијали на Македонија представени на сајмот за туризам во Истанбул. Дел од јавните предпријатија да станат приватни, бара независниот советник Павел Поповски. Слаба искористеност на пчелниот отров кој е лек за многу болести. Промовирана книгата «Време на гревови» од авторката Ленче Трејановска-Николовска. Во дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со најавите за трите топ настани денеска. Македонија и Унгарија ја прошируваат соработката во економијата. Становите од 35 до 45 метри квадратни најбарани од купувачите. Француските социјалисти денес избираат кандидат за престојните председателски избори во Франција. Македонија и Унгарија продолжуваат со соработката на полето на економијата. Освен во економијата, двете држави соработуваат и во образованието, науката и културата. Стопанската соработка меѓу Македонија и Унгарија се карактеризира со динамично проширување. Со унгарска државна поддршка од април годинава повторно тргнува авионскиот сообраќај на релација Будимпешта-Скопје, кој може да представува нова економска пред се туристичка можност помеѓу двете држави. Покрај туризмот, одлични можности за соработка гледаме и на полето на енергетиката, водостопанството, екологијата и земјоделството. Значително поголем е и интересот за соработка во економијата од двете страни, што особено се илустрира преку зголемената трговска размена, која минатата година надмина 150 милиони евра. Во изминативе на 20 години, благодарение на заедничките напори и посветеност од двете страни, со Унгарија изградивме цврсти пријателски односи, воспоставивме партнерска соработка во повеќе области и негуваме континуиран, мощно активен и квалитетен политички диалог кој е особено изразен меѓу министрите за надворешни работи. Во изминатите години помеѓу Унгарија и Македонија беа склучени близу 20 билатерални спогодби од областта на економијата, а отворањето на почесниот конзулат во Охрид треба само да ги унапреди добрите врски помеѓу двете држави. Балканскиот Ерусалим со своето богато културно и природно наследство постојано плини со својата убавина и се повеќе ги привлекува не само туристите, туку и купувачите да инвестираат во недвижен имот во еколошки чистиот Охрид, богат со атрактивности кои го задоволуваат сечи вкус и потреба. Продажбата на станови во Охрид во последните години со оглед на се поголемата атрактивност на градот бележи континуиран пораст. Во последното тромесечје од 2016 година забележан е пораст во однос на третото тромесечје за 8%. Споредено последното тромесечје од 2016 во споредба со последното тромесечје од 2015 порастот е 20% во корист на 2016 година. Во цело земено во 2016 имаме некаде околу 15% поголема продажба во споредба со 2015 година. Најбарани станови во Охрид во последното тромесечи, а и во 2016 година воопшто, се становите од 30 до 45 метри квадратни, кои учествуваат со 50%. Потоа следат становите со површина од 45 до 65 квадрати, со учество од 30 квадрати и остануваат 20% од станови со површина од 65 квадрати нагоре до 85 па и повеќе. Тоа се по големи, по комотни станови. Најбарани локации се централното градско подрачје, потоа следат урбаните заедници Билјанин извор и Даме Груев 7 ноември, потоа следи Охридската ривиера и старото градско јадро. Туристичките потенцијали со кои располага Македонија презентирани се пред представници од туристичката индустрија од повеќе од 80 држави кои присуствуваат на саемот ЕМИТ, што се одржува во Истанбул, Турција.
Интересот за посета на Македонија на гости од Турција продолжува да расте. Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот и оваа година го представи туристичкиот потенцијал на земјава на еден од најголемите и најпосетени саеми во Европа, ЕМИТ во Истанбул, Турција. На сајмот агенцијата ги промовираше природата, културата и отоманските споменици во Македонија, како и македонската традиција и туристички посети на градовите. Делегацијата на агенцијата оствари бројни средби со представници на познати туроператори и компании кои действуваат во областта на туризмот, како што се Pegasus, Istanbul Yildiz, Sesa Travel, Tours Sub. Штандот на Македонија, како што информираат од Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот, го посетили турскиот министер за култура и туризам Наби Авци и генералниот секретар на Светската туристичка организација Тале Прифај, кои искажале задоволство од учеството на Македонија на сајмот и ги потенцирале нејзините природни убавини, споделувајќи ги личните импресии. Македонскиот штанд бил посетен од македонскиот амбасадор во Турција Живко Муцунски, конзулот на Македонија во Турција Синиша Иванковиќ, како и економскиот промотор на Македонија Филис Свели. На штандот на Република Македонија во Турција, кој екзибитори се македонските туроператори Badem Tour, General Tourist, Fibula, Balkan Time и Vardar Express. Независниот советник во Советот на Обштина Охрид, Павел Поповски, бара јавните предпријатија да станат приватни. Нагласува дека само така ќе се обезбеди подобра услуга и квалитет кон граѓаните. Дел од јавните предпријатија да станат приватни, бара независниот советник Павел Поповски. Смета дека на тој начин ќе се подобри ефикасноста и услугата кон граѓаните. Овие јавни предпријатија, тоа јавни да се избришат. Треба да станат приватни предпријатија. Треба комуналната хигиена во еден град да ја обавуваат приватна фирма. Колку ќе сработит, толку и ќе земит. Колку ќе сработит, толку и ќе наплатит. Знаеме како се вработувано, како е превработувано. Исклучиво мој став бил и ќе види. Сиве јавни предпријатија, не сиве се знаат кои се витални за град. А јас сум сигурен дека комуналното предпријатие не е витално, односно значајно, за да немој да стане приватно предпријатие. Поповски ваквата идеја ја брани и составот дека на тој начин ќе се реши проблемот со превработеноста во предпријатијата. Истото тоа ќе видите и во овие предпријатија, ако станат приватни предпријатија. И немој никој да се плаши дека ако овие предпријатија се во приватна собственост, граѓаните ќе патат. Не, ќе имат многу подобра услуга, многу подобра чистота, многу подобра, не знам, и други дејности кои што се поврзани со тие предпријатија. Затоа што целта на тие фирми ќе име што подобро да се заврши работата за побрзо да се наплати. Како предпријатија кои од јавни можат да станат приватни, независниот советник Поповски ги наведува Градски пазар, Охридски комуналец и Билјанини извори. Најдобро е медот да се користи како храна, а не како лек, велат одгледувачите на пчели. Според нив, како лек може да се користи пчелниот отров, кој покрај неспорната ефикасност многу малку е искористен. Медот да се користи исклучително како храна, а не како лек, препорачуваат пчеларите. Велат најважно е тој да се конзумира редовно, со што на тој начин би дошло до израз неговото дејство како превентива. Ние сме пчелари и произведуваме мед и ред други пчелни производи кои треба да се користат како здрава храна. А немој да се зажалажува, значи населението барам мед за лек. Значи медот треба да се користи во континуитет, во секојдневната исхрана кај луѓето и секогаш да купуваат мед од пчелари, познати пчелари. Како лек според нив може да се примени пчелниот отров кој се смета за лек на еднината, а сепак многу малку се користи во терапевски цели. Пчелниот отров и ни светот не се користи многу. Зачетоци имат, за жал ќе се зборуваат, многу имат лековити својства, ама во некои по-широки граници употреба немат. Најглавното од пчелата кое што се користите е медот, потоа млечот, прополисот,
восок од поленот, најмалку од пчелниот отров се користи. Инаку со пчелниот отров може да се лечат многу заболувања кај човекот, како што се хипертонија, бронхијална астма, зголемена тироидна жлезда, ревматизам, очни заболувања, заболување на нервниот систем, заболување на крвните садови, некои видови рак и многу други болести. Младиот охриѓенец Трајан Целески Тачо пред два дена е опериран во Италија и во моментов е во свесна состојба и се чувствува подобро, информираат неговите блиски пријатели. Со ова е ставена круна на акциите и напорите на охридската јавност, која периодов наназад преку бројни хуманитарни настани собираше помош за младиот спортист. Во изминативе две недели бе организирани повеќе акции, хуманитарни забави, турнири, а свој придонес дадоа голем број фирми. Тачо боледуваше од тумор астроцитома и сега започнува постапката за негово заздравување и враќање во нормален живот. Од утре, 30 јануари до 3 февруари, ќе се спроведува екстерно тестирање на матурантите. Државниот испитен центар соопшти дека ќе бидат опфатени 18.600 ученици во завршни години во средното образование. Една недела пред тестирањето, учениците добија информација за деновите на тестирање, а во петокот училиштата ги објавија и распоредите со предмети по кои учениците ќе бидат проверувани. Државниот испитен центар информираше дека прелиминарните резултати ќе бидат објавени на 7 февруари 2017 година. Од денес љубителите на книгата ќе можат да уживаат во уште едно прекрасно дело на авторката Ленче Трајановска-Николовска, насловено како «Време на гревови». Авторката вели дека ова дело е плод на незината имагинација, со која сака да ја подсети читателската публика дека љубовта постои. Промовирана книгата «Време на гревови» од авторката Ленче Трајановска-Николовска. Во сите нас се поставува прашањето за животот на жената, за незините чувства и потреби. Како мажите не можат да ги разберат потребите на жените? Жените не се дел од интериерот во домовите. Жените имаат чувства, сакаат и сакаат да бидат сакани. Тие само сакаат малку внимание, малку љубов и нежност. Во ова дело авторката ќе се обиде да одговори на овие прашања преку случки и настани. И «Време на гревови» е насловот на оваа трета книга и е плод на мојата имагинација, преку кој сакав да ја подсетам читателската публика дека љубовта постои. Со ова дело сакам да испратам порака дека секоја жена треба да биде целосна, да сака и да има љубов, страст, разбирање, поддршка и пред се да биде единствена, бидејќи секоја жена треба да биде сакана, бидејќи тоа го заслужува. «Време на гревови» е трета книга на Трајановска-Николовска. Прва нејзина книга е «Бистриниот изворот на љубовта», која е самостојна, а коавтор и уредник е на монографијата «Од блесоците на Велгоште и манастирот Света Петка». Инспирацијата главно од случки недоживеани, сепак ова е плод на мојата имагинација, од слушнати случки, од нешто од повесници, некој настан, и сите тие се вклупуваат како во едно прозно дело, можам да кажам, сепак со мојата имагинација. Авторката Трајановска-Николовска веќе подготвува и роман за кој, како што вели таа, ќе биде големо изненадување за љубителите на книгата. Во Охрид денеска беше одржан 8-миот поред семинар во бразилско джиу-джитсу. Во организација на Охридскиот клуб РУЦ имавме можност одблиску да се запознаеме со овој навистина атрактивен спорт. Се одржа 8-миот поред семинар во бразилско джиу-джитсу. Оваа вештина дојде до светска слава во заедницата на борачки вештини во раните 90-ти, кога бразилскиот джиу-джитсу експерт Ройс Гарси ја освои втората и четвртата
Ultimate борба на првенството, кое во тоа време беа елиминација турнир за боречки вештини. Ројс се бореше со многу поголеми противници, кои се надпреварувале во други силови, вклучувајќи бокс, снимање борби, тајландски карате, борење и тегфондо. Од тогаш стана главна уметност во многу борби. И во голема мера е заслужен за доведување на големо внимание на важноста на борбите. Спортот бразилско джиаджицу продолжи да расте со популярност во светот. Охридскиот джиаджицу клуб Роц денеска во салата Иба Фитнес организира 8-ми поред традиционален семинар во кој присуствуваше и председател на Македонската джиаджицу федерација Ивица Алексовски. Па имаме среќа да кажам овој 8-ми пат, 8-ма пета година клубот постои веќе. Годишно одржуваме по два традиционални семинари. Каде што се дружиме, на тој начин ја пренесуваме нашата техника, нашето знаење. Благодарение тука на нашите тренери во Охрид, Дејан Чулевски и Благоја Трајчевски. Клубот се развива се подобро и подобро. Од година на година имат поише членови. Прошла година почна да работи и групата за мали деца, значи од 4, 5, 6 години, каде што ето, уште сега на некој начин работиме за нашата индина. Оваа нова боречка вештина, која најчесто можеме да ја видиме во Ultimate Fight борбите, во одредени делови на телото, во клинч и долу на партер е доминантна. Благодарение на тие борби, стана мега популарна во светот. Ова е релативно нова боречка вештина, значи млада. Млада мислам на овој дел од светот. Јас готворив во Скопје првиот клуб во 2009 година со мојот сегашен професор Роберт Наумовски, тој е првиот македонец кој ше носител на црн појас во светот. И отворивме таа школа со цел да пренесеме таа боречка вештина во Македонија. Ја отворив тогаш федерацијата со моите клубови, јас сум председател на федерацијата. Имаме клубови кои се членки на федерација и за разлика од одредени клубови кои што вежбаат по некои други програми, по некои други стандарди, ние вежбаме под капата на федерација, под капата на државата. Се представуваме едно, ја представуваме државата, ја работиме школата што благодарение на многуте семинари кои што ги правиме во нашиот центар во Скопје. Благодарение на семинарите што ги правиме во Охрид, правиме летни кампови. На некој начин сите како екипа созреваме заедно и растеме надвор. Од клубот Роц најавуваат настапи на неколку меѓународни турнири, а се надеваат дека ќе бидат успешни и дека ќе освојат голем број медали. Во дневникот на УДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следавте првото издание на Дневникот. Екипата на О2 ви посакува пријатен ден.